Добър ден, ученици! Овој видеочас е наменет за учениците од трето одделение по предметот природни науки. Наставната содржина е умерена и разновидна исхрана. Целта на овој час е да осознаете дека умерената и разновидна храна е важна за доброто здравје. Некоја храна може да биде штетна за нашето здравје. Што значи умерена исхрана? Умерена исхрана значи дека не треба да јадеме премногу. Доколку јадеме премногу, нашата телесна тежина ќе се зголеми. Кога имаме зголемена телесна тежина и кога јадеме премногу, имаме проблеми со стомачето. Многу брзо се уморуваме, не можеме да изведуваме ни едноставни физички вежби. Често пати се разболуваме. Од друга страна пак, има деца кои одбиваат храна. Тие деца имаат и намалена телесна тежина, што исто така не е здраво. Тие деца најчесто се тажни и нерасположени. Не можат да изведуваат ни едноставни физички активности. И тие често се разболуваат поради тоа што не се доволно исхранети. Умерена исхрана значи да не јадеме многу, но да не јадеме ни малку. Ако јадеме умерено, тогаш ќе можеме да играме, да спортуваме, ќе бидеме среќни и расположени, ќе бидеме силни и здрави. Затоа е важно да применуваме умерена исхрана. Во натамошниот тек на ова видео е предвидена една вежба за вас. За да ја изведете оваа вежба, ви е потребна вашата тетрадка по природни науки. Во вашата тетрадка ќе нацртате една Т-табела. Првата колона ќе ја назначите како здрава храна, а втората колона ќе ја назначите како храна за задоволство. Која е таа храна за задоволство? Тоа е онаа храна која што ние сакаме да ја јадеме, но затоа што е многу вкусна, но не е здрава за нашето тело. На овој слајд ви се прикажани разни производи. Вие ќе треба да го стопирате ова видео и имињата на овие производи да ги распоредите во табелата што ја нацртавте во вашата тетрадка. Значи, ако сметате дека некој производ представува здрава храна, ќе го напишете неговото име во колоната здрава храна. Доколку сметате дека припаѓа на производите за задоволство, односно оние кои што ни се вкусни, а не се здрави, ќе го напишете неговото име во колоната за храна за задоволство. Стопирајте го видеото и извршете ја вашата задача. Откако ја извршивте вашата задача, сега може да провериме и дали тоа го направивте онака како што треба. Значи, кои производи припаѓа на здравата храна? Тоа се млекото, доматот, риба, зелка, банани, моркови, јогурт, леб, краставица, јаболко. Додека храна која што ја конзумираме од задоволство е чипсот, кока-кола, торта, чоколадо, бомбони, круасани. Сите овие производи се многу вкусни, но не му помагаат на нашето здравје. Сега ќе ве запознаам со водичот за здрава исхрана. Водичот за здрава исхрана ги покажува пропорциите, односно која храна колку треба да е застапена во еден наш оброк,
или во текот на еден ден, или во текот на една седмица. Како што можете да видите на цртежот, најголем дел е се застапени тестенините и други производи кои што содржат скроб и јагленохидрати. Исто толкав дел, односно една третина од нашиот оброк треба да се состои од зеленчук и од овошје, а третата третина треба да се состои од месо, месни производи, јајца, риби, млеко, млечни производи и најмал дел треба да се состои од храна која што е масна, а тоа е маслото за јадење, путерот, маргаринот и така натаму. Забележувате дека овде ги нема благите производи. Ги нема колачите, бомбоните, хамбургерите, компирчињата, газираните сокови, сладоледите и така натаму. Оваа храна е штетна за нашето здравје и ние треба да ја одбегнуваме доколку можеме, а доколку не можеме, тогаш да ја користиме во помали дози, да јадеме помалку од тоа или пак поредко. Се разбира, тука е и чашата со вода и вели дека треба во текот на еден ден да пиеме од 6 до 8 чаши вода. Водичот за здрава исхрана се заснова на 8 совети. Дел од нив јас веќе ги напоменав при објаснувањето на оваа илустрација, а дел ќе ви ги кажам сега. Значи, оброците основајте ги на храна од скроб. Значи, една третина од храната треба да ни е лепче, тестенини, компир, орис и така натаму. Една третина од храната треба да биде зеленчук и овошје. Значи, треба да јадеме многу зеленчук и овошје. Јадете повеќе риби секоја недела, значи, покрај месото, ние треба да јадеме и риба, затоа што има состојки кои што помагаат на нашето здравје. Избегнувајте масноти и шекери, обидете се да јадете помалку сол. Еве ќе ви кажам еден податок дека за возрасните луѓе е дозволено да внесуваат најмногу 6 грама сол во текот на денот. За вас, децата, тоа е и помалку од 6 грама. Изведувајте физички активности, затоа што оваа храна што ја внесуваме треба и да ја потрошиме. Така ќе имаме и здрава тежина, нема да имаме прекумерна тежина. Пијте вода секој ден и не го прескокнувајте појадокот. Појадокот е најважниот оброк за секој човек. Тој ни дава сила за да издржиме и да го започнеме работниот ден. Сега ќе ви предложам една игра која што се наоѓа на интернет. Линкот ви е запишан долу под видеото. Играта се состои од тоа што вие ќе треба да направите избор на здрава храна. Значи, кликнете на линкот под видеото за да се отвори играта. Но пред да започнете со играње, би сакала да ви кажам неколку напатствија и да ви ја представам самата игра. Кога ќе кликнете на линкот, можно е играта веднаш да се отвори, но можно е да ви се појави ваков прозорец. Доколку се случи ова, вие ќе треба да одите во горниот дел од вашиот компјутер, каде што е напишан линкот, да кликнете тука и гледаме дека оваа апликација е блокирана. Ние треба да и дозволиме на апликацијата да работи. Ќе кликнеме на страна и апликацијата веќе е вклучена, односно играта е вклучена. Како што кажав, може би играта ќе ви се вклучи веднаш, но доколку се случи да
вие блокираната апликација, ќе го направите тој чекор. Играта се состои во тоа што вие треба да подготвите за себе една ужинка за на училиште или за на излет, за некоја прошетка и при тоа да умеете да одберете здрава храна. Да започнеме со играта. Тука ни се дадени инструкции, но тие се на англиски јазик. Јас ќе се обидам да ви дадам инструкции како да играте. Тука вели да си одбереме една торбичка за ужинка. Јас ќе ја одберам ова. И можеме да започнеме. За почеток треба да избереме лепче. Кажавме дека храната треба да се состои со кликање на овие стрелки лево и десно. Вие ги гледате сите понуди. Јас ќе изберам една кришка црно лепче со влечење, со леп клик. Го ставам лепчето на даската. Одиме понатаму. Што ќе ставиме во нашиот сендвич? Можно е сирење, јајце, некакво месо, некој намаз, туна, толку, се повторуваат. Јас во мојот сендвич ќе ставам сирење, затоа што треба да конзумираме млечни производи, а ќе ги одбегнам саламите. Понатаму, треба да одбереме уште нешто за нашиот сендвич, а тука ни се дадени зеленчуци, еден лист салата, малку краставичка, домат, значи храната треба да ни се содржи повеќе од толку, па може да ставам и неколку парченца блага пиперка, зошто да не. Одиме понатаму. Додатоци на нашата ужинка, банана, јогурт, грозје, значи имаме и овошје, имаме и сирења, зеленчуци уште, имаме и благо колаче и чипс, но нив треба да ги одбегнеме затоа што тие припадјаат на онаа храна што е штетна за нас. Јас ќе одберам банана затоа што таа и е овошје и ќе ме заблажи во исто време. Одиме понатаму. Можеме да избереме пијалок со мојот сендвич кој што е полн со зеленчук. Мислам дека нема да одговара млеко. Сокот може, ама веќе имам банана, затоа ќе се одлучам за вода. Сега ние можеме да провериме да што све сме земале. Значи, земав лепче, намаз некаков не земав, земав зеленчук, овошје, сирење и за пиење земав вода. Во долниот дел ни пишува некои пораки, препораки, дека следниот пат треба да избереме поинаков сендвич, значи да не јадеме секој ден еднолична храна, туку да јадеме разновидна храна. Доколку вашите родители разбираат англиски, ке можат да ви прочитаат. На крај можете да си изберете одново да ја започнете играта и да направите некој поинаков сендвич со поинаков вкус. Се надевам дека играта ќе ви се допадне. Значи, преку оваа игра вие вежбате да правите правилен избор на здрава храна. На крај, да се подсетиме што научивме на овој час. Значи, нашата содржина беше умерена и разновидна исхрана. Научивме дека умерената и разновидна храна е важна за доброто здравје. Дека најголем дел од оброците
treba da se sastojat od leb ili testenini i zelenčuk i ovošje. Дека треба умерено да внесуваме месо, млеко, млечни производи и јајца. Да избегнуваме блага и мрсна храна затоа што е штетна за здравјето или пак да ја користиме во мали количини. Често да пиеме вода. Да извршуваме физички активности така што ќе внимаваме и ќе имаме нормална телесна тежина. Се надевам дека овој час ќе ви помогне да ја совладате оваа наставна содржина. Ви препорачувам овој текст од последниот слайд да си го препишете во вашите тетрадки и да се потрудите истото да го запаметите. До некој следен видеочас ви посакувам добро здравје.